Драги мои, добра ви вечер, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва, доколку сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, само да ви кажам на самиот почеток дека играта е за седумка вредна над 90 милиони 300 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 1 милион 468 илјади евра. Можеме да стартуваме со вечерашното лото извлекување, но најпрво да ги поздравам членовите на комисијата кои што ми прават друштво овде во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Господинот Наум Локовски вечерва е во улога на претседател. Дали е сè во ред, господине Наум? Да, направени се сите потребни проверки и сè е подготвено за извлекувањето на лото и џокер. Така, ви благодарам многу. Подгответе се и вие каде да не следите во овој миг. Започнуваме веднаш, одиме со краток џингл, а потоа можеме да ги извлечеме среќните лото броеви. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 40-то коло е 6 милиони 601 илјади 860 денари. Има одиграно 220.062 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 3 милиони 300 илјади 930 денари и фондот за седумка 90 милиони 334 илјади денари. Како ова ви звучи? Фантастично. Извлекувањето може да започне, топчињата може да паднат во секој миг. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кој ќе биде вечерва првиот извлечен број. Заокружите го бројот 16. Го извлековме бројот 16. Така е, првиот лото број е бројот 16. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот број. Следниот извлечен број е бројот 6. Го извлековме бројот 6. 16 па 6. На ред е третиот број. Запишете го бројот 36. Го извлековме бројот 36. 16, 6, 36. Да видиме кој ќе биде четвртиот број. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка вечерва изнесува неверојатни над 1 милион 468 илјади евра. Го имаме и четвртиот број, тоа е бројот 31. Заокружете го бројот 31. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 128 четворки сега за сега. Да видиме каква промена ќе направи следниот извлечен број во однос на добивките, а петиот број за вечерашното коло е бројот 25. Заокружете го бројот 25, осум петки, многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број. Шестиот број е бројот 19. Го извлековме бројот 19. Немаме шестка. Ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Ова е последниот број, а тоа е бројот 11. Го извлековме бројот 11. Овој број ни донесе шест шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 16, 6, 36, 31, 25, 19 и бројот 11. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 6, 11, 16, 19, 25, 31 и бројот 36. Така, можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва со шест погодоци имаме шест добивки со вредност од 124.277 денари. Со пет погодоци имаме 185 добивки со вредност од 2687 денари и со четири погодоци имаме 2718 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 91 милион 200 илјади денари. Честитки до сите оние кои што се најдоа на нашата среќна лото листа, кога се во прашање добивките, на останатите кои што, ете, можеби нема многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое следно коло. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Ваша задача е да ги уплатите своите седум среќни броеви во најблиското продажно место на Државна лотарија или пак онлајн преку нашата веб страна loto.mk. Не заборавајте дека само оној кој игра, тој и добива. Затоа предизвикајте ја сопствената среќа. Е, сега можете да ја предизвикате среќата и со Инстант лотаријата. Ќе ве потсетам во следните минути на премиите кои што можете да ги освоите доколку ги гребете Инстант лозовите. Значи, со Инстант лозо Доме сладок дома можете да станете добитник на стан во Скопје. Тука ни е Инстант лозо Дијамант. Најновата серија од Инстант лозо Дијамант е веќе во продажба, значи можете да ја најдете во сите продажни места на Државна лотарија, а главната премија од овој Инстант лоз изнесува 300.000 денари. Островот на скриеното богатство ви носи шанса да освоите 1 милион денари. Со Макси Златна рипка можете да освоите исто така 1 милион денари. Со Инстант лозот Фрути можете да освоите 400.000 денари. Инстант лозот Бинго ви дава можност да станете добитник на 600.000 денари и со Инстант лозот Урбан Стил можете да освоите електричен мотор. Имаме и нови среќни вести токму од Инстант лотаријата. Значи, Симона Петковска од Крива Паланка е добитничка на 120.000 денари од Инстант лозот Бинго. Таа пресреќна дојде во просториите на Државна лотарија, бидејќи купила само два Инстант лоза, а токму во едниот била добивката од 120.000 денари. Фросина Марковска Трајковска од Скопје си освои 100.000 денари од новата серија од Инстант лозот Дијамант. Инаку, овој среќен лоз е купен во продажното место Вајота од Драчево, а Валентина Андреева од Велес си освои 400.000 денари од Инстант лозот Фрути. Среќниот лоз е купен во продажното место Јосе Тобако од Велес. Честитки до овие наши среќни добитнички на добивки токму од Инстант лотаријата. Вас ќе ве потсетам да верувате во среќата, да бидете постојано во игра, отидете до најблиското продажно место на Државна лотарија, изгребете некој Инстант лоз и радувајте се на освоената добивка. Ве потсетив на премиите кои што можете да ги освоите со нашата Инстант лотарија, но не заборавајте дека тука се и оние помали добивки кои што се дел токму од овие наши инстанти. Ќе ве потсетам и на megawin.mk, значи можете слободно да влезете во светот на онлајн игрите на среќа доколку се регистрирате на megawin.mk. Имате можност да учествувате во многуте наградни игри кои што се дел токму од оваа онлајн платформа на Државна лотарија. Значи, нонстоп имате некои изненадувања, спортско облажување и така натаму. Кликнете на megawin.mk и, како што кажав, влезете во еден нов онлајн свет. Е, сега можеме да продолжиме со нашата втора игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот и доколку, ете, сте одиграле бар една Џокер комбинација, тогаш останете со нас до самиот крај. Одиме со џингл, а потоа можеме да ги извлечеме и среќните Џокер броеви. Сѐ е подготвено за Џокерот, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата е 762 300 денари. Фондот на добивки е 381 150 денари. Вечерва премијата на Џокерот изнесува 3 046 629 денари. И извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ова се среќните Џокер броеви. Првиот број на Џокерот е бројот 8. Вториот број на Џокерот е бројот 8. Две осумки. Па потоа запишете 0. Четвртиот број е бројот 4. Претпоследниот број е бројот 4. И последниот број е бројот 5. 880445. Интересна Џокер комбинација, 880445. Да видиме како стоиме со среќата. Неофицијалниот извештај можеме да го погледнеме на екранот во секој миг. Оваа комбинација ни донесе што? Со четири погодоци, две добивки со вредност од 25.287 денари. Со три погодоци имаме 41 добивка со вредност од 1234 денари. Со два погодока имаме 477 добивки со вредност од 106 денари и со еден погодок имаме 4276 добивки со утешна вредност од 30 денари. Веќе во следното коло, драги мои, нашата премија, Џокер премија, ќе изнесува над 3.100.000 денари. Уште еднаш, честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, но останатите ќе им посакам, се разбира, повеќе среќа во некое наше следно коло. На самиот крај ќе ве потсетиме на утрешното издание од шоуто Седмо небо на Државна лотарија. Можеме да го погледнеме форшпанот и да видите со кого утре ќе се дружиме. 1.400.000 евра. Што се милион и 400 евра? Не се ништо. Рачунај, земи 10 деца, 10 операции по 100.000, ете ги. Е, тоа да. Така? Да. Нека остана за децата. Јас го поминав мојот. Утре вечер, во 21 часот, започнува најновото издание од шоуто Седмо небо на Државна лотарија. Кога одам кај него, ангели ме носат. Наши гости се Силви Бенд и Джина Папас Џокс. На копно барам светилник, од бол до бол, на ѕидот тропа часовник, мојот пат. Седмо небо на Државна лотарија. Така е, бидете утре со нас во 21 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Ќе уживаме во одличната дружба заедно со Влатко и Силви Плевнеш, како и Джина Папас Џокси. А со Лото 7 се гледате, нели? Се гледаме секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5. Довидување.